Винска статистика. Денес македонските винари произведуваат 108.000 тони вино, кое е еднакво на 220 милиони литри, ставајќи ја земјата на 25-тото место во светот на производство на вино. Првите три места во светот ги држат Франција, Шпанија и Италија. Официалното домашно консумирање е нешто повеќе од 10 милиони литри. Со други зборови, 5% од македонското производство на вино се користат за домашно консумирање. Ово исто така дава увид во тоа колку винариите зависат од извозот. Еден од проблемите со кои се соочуваат македонските извозници на вино е тоа што името Македонија е или непознато или не се поврзува со квалитетно вино. За извоз на наливно вино ова и не е некаков проблем, бидејќи тоа вино е предмет на законот, на најниска цена. Но и за извозниците на квалитетно вино ова представува проблем. На светскиот пазар, кој е затрупан од производство на вино, би било огромна предност доколку потеклото на вино асоцира на квалитет, како што е случајот со Франција и Италија. Бидејќи со нас тоа не е случај, нашите вина постигнуваат многу ниска цена и продажба. Уште еден проблем со кој се соочуваат македонските винари е фактот што земјата ќе мора годинава да ги укине даноците за увозна вина. Ова значи дека македонските винари ќе се соочат со зголемена странска конкуренција, која ќе може да ги продава своите вина за пониски цени. Поради ова, цените на многу од македонските вина ќе мора да се намалат, а според тоа и профитот на многу од винариите.